Средбата беше и во самото барање дефинирано да биде со цел овозможување на фер демократски избори без вршење на притисок врз јавната администрација. Значи, искрено малце дефиницијата на ова средба, на ова што беше кажано во барањето, ми беше чудна и добро што се сретнавме. Јас предпоставувам дека и од страна на заменик министерот намерите се објективно гледајќи чесни, иако се тоа кога ќе го проанализираме, се запрашуваме, јас и лично го прашав, зошто сето тоа не можеше да се достави како материјал по пошта, па ние како институции сите во државата, и дали тој мисли да ја посети сите институции или само предмет на обсервација ќе биде битола и неколку локални институции, и дали на вистина има или нема дојава лично до нив, баш за нашава институција, пошто јас бев избран уште неколку институции во градот, за некакво тенденциозно однесување на раководни лица во фирмата или од мене лично кон вработените, тој ми кажа дека не, немало, и дека тоа, ако нешто имало во минатото, намерата не е да го дискутираме тоа што се случувало во минатото, него од денес натаму во пресрет на парламентарните избори заеднички да овозможиме да бидат фери демократски. Јас кажам, доколку тој се загалага да бидат фери демократски, јас дупло повеќе него ќе се заложим да бидат фери демократски. Затоа што не гледам на некој дали би му одговарало да има избори кои што не би биле фери демократски.